Добре дојдовте во Е-училницата по предметот Географија. Денешната наставна содржина е наменета за учениците од деветите одделенија. Исто така, за оваа наставна содржина ќе ви биде потребна и физичко-географска карта на Азија. Па повелете. Општи карактеристики на населението и населбите во Азија. Најпрво да се подсетиме. Колкав е бројот на населението во Азија? Што е густина на населеност и природен прираст? Кои фактори влијаат на густината на населеност на еден простор? Наведи ги основните расни групи. Бројно движење на населението во Азија. Азија е најнаселениот континент на Земјата. Скоро 4 милиарди жители живеат на овој континент, што е скоро 60% од вкупната светска популација. Природниот прираст е исто така голем и изнесува 25 промили. На сликата прикажано ви е во проценти бројното движење на населението по континенти. Како што забележувате, по Азија најнаселен континент е Африка, а потоа следи Европа, во кој живеат околу 10,24% од вкупната светска популација. А потоа следат континентите Јужна и Средна Америка, Северна Америка и последна е Австралија со Океанија. Густина на населеност. Под поимот густина на населеност се подразбира број на жители на километар квадратен. Населението во Азија е мошне неравномерно распоредено. Просечната густина на населеност во Азија изнесува 72 жители на километар квадратен. На оваа карта ви е прикажана густината на населеност во Азија. Со темно црвената боја прикажани ви се регионите во кои што живеат над 200 жители на километар квадрат. Сега да видиме кои се најгусто населени региони во Азија. Тоа се низините, како Бенгалската, Хиндустанската, Кинеската и други. Потоа следуваат долините на големите реки Инд, Ганг, Хуанг Хо, Янгце Кьянг и други. Потоа следува Монсунска Азија. Исто така, некои од островите се мошне густо населени. Како што се? Јапонските острови, Јава, Индонезија, Тајван и така натаму. Густо населени се и големите градови, како Пекинг, Шангај, Вухан, Токио, Осака, Кобе, Џакарта
Манила, Ню Делхи, Бомбай и така натам. Обидете се да ги пронайдете на карта на Азия сите наведени географски поеми. Най-редко населени региони в Азия се пустините. Како што се Гоби, Такламакан, Тар, Кизилкум, Иранската и други. Редко населени са и високите планински предели. На Хималаите, на Хиндикуш, Памир, Кунлун, Алтай и така натам. Редко населени региони са и поларните области. Потоа, областите, кај што се застапени тундрите, тајгите и степите. Во овие области живеат помалку од еден жител на километар квадратен. Обидете се да ги пронајдете на карта на Азија сите наведени географски поеми. Расни групи и народи во Азија. Населението во Азија припаѓа на две основни расни групи. Тоа се жолтата раса и белата раса. На жолтата раса припаѓа две третини од населението во Азија. Тоа е најзастапено во југоисточна и средна Азија. Најброен народ од оваа раса се кинезите. Во белата раса спаѓаат индоевропската и семитската. Индоевропската група ја сочинуваат индуси, руси и иранци. Семитската група ја сочинуваат арапите и евреите. Скоро 35% од вкупното население во Азија живее во градовите. Регионална поделба на Азија. Во Азија се издвојуваат шест регионални целини. Тоа се Северна, Источна, Југоисточна, Јужна, Средна и Југозападна Азија. Главни фактори за регионалната поделба на Азија се големината на територијата, природно-географските просторни целини, социо-географските и економско-географските целини. Овде подолу наведени ви се државите, чии главни градови треба да се знаат. Да повториме. Азија е најнаселен континент на Земјата. Просечната густина на населеност изнесува 72 жители на километар квадратен. Најгусто населени региони се низините, долините на големите реки, островите и големите градови. Најредко населени области се пустините, високите планини и поларните области. Населението во Азија припаѓа на две основни расни групи – жолта и бела раса. Во Азија се издвојуваат шест
regionalni celini. Severna, istočna, jugoistočna, južna, srednja i jugozapadna Azija. Za domašnju работу odgovorite na postavenite prašanja. Vi blagodara za vnimanijete.